Владата на Република Македонија на вчерашната седница донесе одлука новиот клинички центар да се гради во општина Ѓурче Петров, поточно на местото викано Велеполе. Станува збор за земјиште со површина од околу 80 хектари. Токму пространата парцела и добрата сообраќајна конекција во близина на самата обиколница ја прават оваа локација поволна за идното решение за државните клиники. Првиот човек на општината Александар Наумовски денеска на пресконференција го искажа задоволството од одлуката на владата, при што нагласи дека локацијата ќе овозможи лесна сообраќајна достапност, брз проток на возила и транзит на пациенти. Придобивките од изградбата на клинички ќе ги почувствуваат сите жители, но од економски аспект најголем бенефит ќе има локалното население, рече Наумовски. Ова претставува еден економски социјален бенефит не само за градот, особено за општина Ѓорче Петров и околните општини, односно општина Сарај. Ќе има многу вработувања, нивото на живот во општина Ѓорче Петров ќе биде навистина подигнато, со што сметаме дека покрај здравствено-социјалните услуги кои што ќе се нудат, има можност и за бански туризам, бидејќи непосредно се наоѓа и врелото на изворот на Скопјанка, која што е некаде околу 60 степени на температура на водата. Истовремено да се развива и медицински туризам, да имаме нови трговски центри, модерни европски молови, со што иднината на граѓаните на општина Ѓорче Петров ќе биде загарантирана во тој дел. На оваа локација би можело да се направи и регионален центар, со што на инвеститорите ќе им се даде можност да се градат хотели, спа центри заради термалните води до самиот локалитет, а не е исклучена и можноста за изградба на луксузен комплекс наменет за докторите специјализанти. Се работи за уште едно државно земјиште, исто така неоптеретено, кое што се наоѓа под заобиколницата, каде што се планира, меѓутоа се тоа во таа развојна компонента која што треба стручни лица при носењето на планот да го предвидат. Се работи за исто така државно земјиште, со кое што општина, како општина Ѓорче Петров, заедно со владата, ќе гледаме да одвоиме соодветна квадратура за елитна населба на млади доктори. Поволната местоположба до обиколницата, каде што е предвидена и клучка, би нудела брза и едноставна конекција до соседните земји, а тоа би допринело и до развој на медицински туризам, додаде градоначалникот на општина Ѓорче Петров. Локацијата се наоѓа во западниот дел на градот, близу Вардар и Лепенец, во еколошки чиста средина, а клиничкиот центар се очекува да биде завршен за околу 5 години.